Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија КИС Менада. Во нив ќе гледате. Во моментов се хоспитализирани 30 лица во Тетовската болница. Состанок на кризниот штаб во Тетово. Заврши комплетната реконструкција на железничката станица во Тетово. Дали тетовци ги почитуваат доволно мерките за заштита? Мислење на граѓаните на Тетово. Паралелно со зголемувањето на бројот на новозаразени со COVID-19, се зголемува и бројот на пациенти во клиничката болница во Тетово. Во моментов се хоспитализирани 30 лица. По состанокот на кризниот штаб, градоначалничката Теута Арифи информираше дека доколку има потреба, ќе се прошират болничките капацитети. Зголемен бројот на лица со COVID-19 кои бараат помош во клиничката болница во Тетово. 30 пациенти со средно тешка и тешка клиничка слика се сместени на инфективното и на интерното одделение. Со оглед на постојаниот раст на бројката на новозаразени, се размислува да се адаптира уште едно одделение. По состанокот на меѓуопштинскиот кризен штаб, градоначалничката Теута Арифи информираше дека засега медицинскиот персонал се справува со ситуацијата, а одматичните лекари побарале да бидат во постојан контакт со своите пациенти за да се хоспитализираат само по тешките случаи. Значи, за нас беше важно да се информираме за капацитетите кои ги има болницата во градот. Значи, тие исто така информираа дека имаат зголемен број на пациенти кои бараат помош. И исто така зголемен број на пациенти кои се хоспитализираат, нормално со динамиката да дел од тие кои им се дава, значи, нивната терапија, доколку имаат подобрување, се праќаат на домашно лекување за да има една динамика, значи, на престој на пациенти. Исто така информирани бевме дека тимовите се на работа и дека апсолутно секој кој се јавува за здравствена помош ја добива истата, значи во однос на можностите што ќе има болницата и тие капацитети за сега се под контрола. Исто така имавме едно барање денеска и од матичните лекари да тие да бидат во интензивен контакт со своите пациенти, за да оценат да тие пациенти што ги имаат со средно лесна слика да не барат хоспитализација и хоспитализацијата да биде за тие пациенти кои дефинитивно имаат потешки симптоми за кои ќе треба да има болничко лекување. Поради сериозноста на состојбата, кризниот штаб ќе се состанува два пати во неделата, а ако продолжи да расте бројот на заразени, Арифи вели дека ќе се бараат начини како да се намали. Значи, надвор имаме пониски температури, луѓето сега повеќе се собираат на затворени простори, зимата има и дел странични проблеми во однос на воздухот секаде, значи, сет на околности кои ќе не внесат во една многу почувствителна и многу и нелесна зима, и плюс социјалните моменти. Така да апсолутно ќе размислиме и ќе бараме начини како заедно да ги да спроведеме мерки кои ќе помагаат на намалување на бројот, но до тогаш апсолутно сакам да ја користам приликата да апелирам максимално во однос на почитување на постоечките мерки, на носење на маска, на намалување на непотребните собири на затворено. Луѓето може да се собираат за убаво, но на крајот не останува баш многу та убавина. Ке дојде време кога ќе имаме време да се собираме за убави работи, но ни е важно да во тие собири да ги имаме нашите сакани. Многу од нас тие ги немаат.
Со вчерашните рекордни 95 нови случаи на COVID-19 за едно денонотие во Тетовскиот регион бројката на активно болни достигна 609. Од почетокот на пандемијата досега во овој регион се регистрирани вкупно 2294 заразени со COVID, од кои 105 лица починаа. Дали тетовци ги почитуваат доволно мерките за заштита? Ги прашавме кое е нивното мислење за тоа и дали сметаат дека ќе се намали бројката на новозаразени лица ако се почитуваат во целост мерките. Бројот на нови случаи на COVID-19 во Тетово секојдневно е двоцифрен. Само вчера регистрирани беа дури 95 нови случаи. Тетово секојдневно со нов рекорд на ново заразени лица со COVID-19. Веќе неколку дена важат новите мерки за заштита, меѓу кои и онаа за носење маска на отворено. Што мислат тетовци? Дали доволно се почитуваат новите мерки и дали тие ќе доведат до намалување на високата бројка на нови случаи? Мислите ли дека се почитуваат мерките за заштита доволно? Вчера имаше 95 нови случаи во Тетово, што е навистина многу. Па како што гледаме низ Тетово, послабо, да не кажем 70% ги почитува, додека 30% не се почитува законот за носење на маски. Тоа што можам да кажем, иначе... Што мислите, еве, во иднина, како ќе биде со оглед на тоа дека има нови мерки, маски на отворено и слично? Имате надеж дека ќе се намалат бројките? Па, се на искажувањето на нашите доктори, да слушав и ги слушам и ги пратим тие, нека би било многу лошо да се носат маски на отворено. Додека во затвореното може да се носат. Зашто тоа така? За вазгутика, побаво се циркулира вика, со дишењето. А колку е тоа висен, не можам да ви кажам да. Па почна да се почитува. Гледа, не е шала. И сија гледам, има доста со маски. И сами, и на отворено носат. Мислите дека ќе има ефект од новите мерки да се намали бројка? Да, обавезно. Ќе има, ќе има. Па некој да, некој не. Мислите дека ќе се намали бројот на новозаразени ако се почитуваат мерки? Се надам. Надам се дека ќе се намали. Колку што гледам, да. Вчера имаше висока бројка на новозаразени, кај нас 95 дури нови случаи. Да. Имате надеж дека со новиве мерки ќе се намали малку бројката? Односење на маски, ако мислите, на отворено, не. Еве, сега убаво времето, јас сакам да седнем онде на клупа и да ги извадим маската, да дишем малце, нели? Тоа е. Не знам, мислим дека младите не ги почитуваат повеќе мерките од што постарите. А сега со новиве мерки, носење маска на отворено и слично, мислите дека ќе се намали број? Мислим дека се намали. Па еве, за два дена имаше колку имаш 1000 и нешто, сега дојде на 800 и така, мислим дека ќе се намали. Па сега малку се почитува, иначе парано ништо. Па ево, како ќе се почитува кога во банка 100 души се собрат? Еден работи, другите шалтери седат. Мислите дека ќе се намали бројката со сега со новиве мерки? Па, со новиве може да се намали, але ако продолжат вака, тешко. Со есенскиот бран, Тетово е меѓу првите градови со највисока бројка на нови регистрирани случаи на дневно ниво. Бројката секојдневно е двоцифрена, со дури приближно 100 ново заразени лица. Во угостителски објект во селото Добридол се правила свадба со 120 гости и покрај забраната за организирање веселби и групирање. Локалот е затворен, а собственикот и организаторот се соочуваат со пријави. Семејни веселби со масовни присуства има и покрај забраната за нивно организирање. Вчера во селото Добридол бил затворен локал во кој се правела свадба. Во полициското одделение Галате околу 19 часот било пријавено дека во угостителски објект во Добридол, собственост на 33 годишниот МИ, била организирана свадбена веселба од 55 годишниот МИ од Гостиварско Врапчиште, на која присуствувале околу 120 гости. Во содејство со Државен пазарен инспекторат бил извршен увид и објектот добил клучна врата. Најавени се соодветни пријави. Инаку полицијата и пазарните инспектори во текот на изминатото денонокие на гостиварското подрачје извршиле 55 контроли по угостителски објекти, при што во еден било констатирано непочитување на владината одлука. Во истиот период за неносење заштитни маски на вкупно 101 лице, од кои 61 во Тетово и 40 во Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози.
Нови решенија за изолација биле изготвени за 83 граѓани во Тетовско и 25 во Гостиварско. Контроли во цел Полошки регион им биле извршени на над 1300 лица со овакви решенија и при тоа не било констатирано непочитување на решенијата. Заврши комплетната реконструкција на железничката станица во Тетово. Денес официјално беа пуштени во употреба новите простории. Железничката станица во Тетово по извршената комплетна реконструкција доби нов изглед и инфраструктура. Од нејзината изградба во 1952 година, до сега, ова е еден од поголемите инфраструктурни зафати. Денес официјално беа пуштени во употреба новите простории. Во делокругот на проектот за реновирање на железничката станица се офатени низа градежни интервенции, и тоа почнувајќи од долгогодишниот проблем со канализацијата на атмосферската канализација на железничката станица. Исто така е интервенирано и во асфалтиране целиот паркинг простор. Овозможен е пристап за лица со посебни потреби, променет е целиот кровен покривач и е изработена нова фасада која ќе влијае и врз поефикасна енергетска дејност на самата железничка станица. Во однос на станичните колосеци, реновиран е и перонот и е овозможен пристап за лица со посебни потреби, извршено е и чистење на станичните колосеци, дополна на толчаник, како и промена на дотрајните дрвени прагови. Меѓутоа, овој проект нема да застане тука. Ние за наредната година сме предвиделе да се направи и основен проект за паркот на железничката станица, каде што ќе биде отворен и за сите граѓани да го посетат и да поминуваат време и во овој дел од градот. Од Тетово со воз за сега има само две линии, една кон Скопје и една кон Кичево. Откако го превзедовме раководството во Општина Гостивар, работиме посветено, транспарентно и реализираме проекти кои се видливи за граѓаните, изјави градоначалникот Арбен Таравари на денешната пресконференција по повод 3 години раководење со локалната самоуправа. Со видео презентација на реализирани проекти и пресконференција, градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари направи пресек на 3-годишното раководење со Општина Гостивар. И покрај разните пречки од централната власт и покрај тоа што 2020 е година на пандемија, како општинско раководство не престанавме посветено да работиме во инвестиции и проекти со кои ги подобруваме условите за граѓаните. 70% од ветувањата во предизборната кампања се реализирани, подвлече градоначалникот. Два стационара за кучиња во Гостивар, нели пред да дојдеме ние немаше ни еден стационар и ден денешен во ни една општина од Западна Македонија се уште нема ни еден стационар за кучиња. 4 нови градинки, петата е во процедура, толку и кажавме во почетокот на мандатот. 30 километри ново асфалтирани патишта низ различни населби и села, 20 километри водоводна мрежа, над 50 километри нова канализација. На новинарско прашање за критиките на гостиварскиот огранок на ДУИ, Таравари искоментира дека ДУИ се класичен пример на уништување на институциите, поради што последици трпат сите. Се што имаше фабрики во Гостивар, од Кланицата, Силика, Декон, Готекс, Стаклара, Житошар, се што имаше е упропастено и пропаднато последните 20 години. Од кога е ДУИ-на власт, имаше и централна и локална власт. Се уништија. Се што постоеше и што функционираше, училишта, болници, све е уништено. Се што беше во нивни раце, ја велам, Македонски пошти е типичен пример кога даваш нешто на ДУИ и како може да го уништи. И дојде предпријатие кое што е пред тотален колапс. Така се случи со институциите, не во Општина Гостивар, туку во сите општини кај што действувале. Ние, моментално, ако дојде утре Мерцедес и сака да инвестира во Гостивар,
ние немаме индустријска зона. Во своето излагање градоначалникот спомена дека инвестирале 500.000 евра во училиштата, дека се подигнати нови зелени површини, ново јавно осветлување, 15-тина детски качиња и така натаму. Дали сме имале слабости, сме имале и слабости, недостатоци исто така, меѓутоа мислам дека воспоставивме нови стандарди кои што ќе бидат неизбежни за сите идни генерации. За изборното ветување за катна гаража која треба да го реши недостигот на паркинг простор во Гостивар, Таравари рече дека физибилити студијата веќе се работи и се очекува дека од напролет ќе започне изградбата. Полицискиот билтен за Тетово и Гостивар во изминатото денонојче регистрира физички напади, семејно насилство, пожари и каснување од куче. Еве ги деталите. Вчера околу 10 часот било пријавено дека настанал пожар во куќа на улицата 18 ноември во Гостивар, собственост на 41-годишниот АА. Пожарот бил изгаснат од екипа на Гостиварската територијална противпожарна единица. При интервенцијата еден од пожарникарите ја повредил раката, додека на собственикот на куќата му се слошило. Двајцата се пренесени во Гостиварската општа болница за укажување на помош. Увид извршила екипа од одделението за внатрешни работи Гостивар. Во 20 часот и 30 минути 29-годишникот Тетовска Брвеница, вработен на наплатна станица Тетово Гостивар, во СВР Тетово пријавил дека еден час предходно на работното место физички бил нападнат од едно лице, кое одбивало да плати патарина, а кое управувало патничко возило Volkswagen Golf со гостиварски регистарски ознаки. Вториот случај на физички напад доаѓа од Гостивар. Ноќеска околу полнок полициски службеници на одделението за внатрешни работи лишиле од слобода 50-годишна гостиварка и двајца жители на Балиндол на возраст од 33 и 34 години, затоа што предходно на улицата Илинденска во Гостивар физички нападнале 33-годишна жена, исто така од Гостивар. Во Тетово пријавено е и семејно насилство. 34-годишна жителка на Тетовско село вчера пријавила дека околу 11 часот физички била нападната од нејзиниот 40-годишен сопруг. Подоцна сопругот сам се пријавил во полициската станица Тетово. Во 19 часот и 50 минути пак 46-годишен тетовец пријавил дека на улицата Благоја Тоска во Тетово бил каснат од куче скитник. Министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој воедно е и лекар, специјалист по обшта хирургија, испрати порака до граѓаните во однос на почитувањето на мерките за заштита од COVID-19. Поздрав, пријатели! Еве ме повторно со докторска униформа, но овој пат повеќе како приказ за страшниот предизвик со кој се соочуваме. Моите колеги инфектолози се повеќе се борат со поголемен број на пациенти со COVID-19. И денес не ви се обраќам само како лекар, туку и како човек на човек. Заштитете се, себе си, вашите семејства и здравствениот систем. Вирусот е тука, се поприсутен и се поопасен. Еден ден ќе отиде, меѓутоа зошто да го запамтиме по последиците по вас и вашето семејство. Затоа избегнувајте ги местата со повеќе луѓе. Проветрувајте ги просторите во кои што живеете и работите. Одржувајте лична хигиена и пред се носете ги маските. Ви благодарам.
Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Бидете одговорни и почитувајте ги мерките за заштита. Останете со нашата програма, следува спортскиот преглед. Пријатно!